BMW ги објави клучните детали за водородната верзија на X5 планирана за 2028 година. Ќе има автономија од 750 километри според WLTP циклусот, а ќе се полни за 5 минути. Ова е овозможено со систем од седум резервоари изработени од композитни материјали засилени со јаглеродни влакна. Распоредени еден до друг меѓу две метални плочи, во нив ќе собира најмалку 7 килограми водород. Просторот што го зафаќаат е еднаков колку батериите на електричната верзија на X5, што значително ја намалува комплексноста на производството кое ќе се одвива на истата монтажна лента. И кај двете изведби електричната архитектура е од Neue Klasse платформата. Покрај со овие погонски групи, BMW ќе го нуди X5 и со бензински, дизел и плагин мотори.